Ученици од средните училишта во Гостивар се информираа и едуцираа за климатската криза и борбата против климатските промени. Преку коцка со големи димензии, во која би собрало 125 килограми јаглероден диоксид, визуелно можеа да си представат колку штетни материи одат во воздухот преку секојдневните навики на човекот. Потоа гледаа филм на кино кој добива струја со помош на велосипед. Активностите се организираа во рамки на проект на невладината Go Green, а во простории на Младинскиот ресурсен центар ICAN. Сакаме да им прикажеме на младите што конкретно и визуелно значат климатските промени и како нивните секојдневни активности придонесуваат до влошување на последиците или до намалување на последиците. Конкретно со коцката е, например, 125 килограм јаглероден диоксид е еднакво на 2 недели возење со автомобил или пак 6 месеци комунален отпад, од просек од домакинствата, или пак 50 килограми неселектирана пластика. Тука го начнуваме муабетот дека доколку не возиш автомобил 2 недели, нема ова количество јаглероден диоксид да го испуштиш. Доколку селектираш пластика, ќе го намалиме количеството на јаглероден диоксид. Екоиновацијата со киното овозможува генерирање на чиста електрична енергија, настаната со нула емисии на јаглероден диоксид. С друга страна пак, преку велосипедот кој што произведува енергија, на интересен начин им кажуваме дека не е лесно да се произведе енергијата и затоа треба да ја штедиме, особено сега во услови на енергетска криза, дека треба да користиме обновливи извори на енергија, и секако да го користиме велосипедот како превозно средство. Поинтересно им е затоа што практично и визуелно го гледаа тоа. Значи, не е класична теорија каде што ние сега ќе ви кажуваме и ќе ви учиме и ќе ви спрашуваме што значат климатските промени и како доаѓаме до тоа и слично, туку визуелно е, пред нив е. Оваа коцка не може да остане незабележана. Значи, не зборуваме за мразот на половите, што никој го нема видено од нас, туку зборуваме за оно што јас го правам секој ден и како тоа допринесува до влошување на последиците од климатските промени. На јаглеродната коцка со графити се прикажани последиците од климатските промени, како и чекорите кои треба да се преземат за да се намалат последиците. На неа има и простор каде младите се подпишуваат и оставаат пораки за заштита на животната средина и планетата Земја. Проектот носи наслов «Климатските акции започнуваат од тебе». Освен во Гостивар, се реализира и во Скопје и Охрид. Финансиски е поддржан од владата на Обединетото кралство и Британската амбасада.